16 часот и некоја минута, јас сега знам зошто се збунив, бидејќи не се гледа во екран, е сега веќе е добро. Добре ни дојдовте, денеска е четврток, мене ми делува дека е петок, но веројатно секој ден во ова студио и тоа во исто време знае понекогаш да го збуни мозокот, а тоа е и тоа како многу важен орган, затоа што како велат гледаме со мозокот, а не со очите. Сега мене денеска тоа ме интересира оваа дилема дали ќе ја разрешиме со мојот прв денешен гостин, но верувам дека ќе биде интересен разговор и ќе се обидеме, како што и до сега се обидуваме, овие теми да ги направиме прилично по-народски и на многу едноставен начин да ги објасниме работите за и оние кои што не се разбираат од медицината, еве јас сум во таа група, се разбира да ги сватиме баш како што треба. Ке им прекосиме на професорите кои што секогаш се обидуваат да звучат на многу високо ниво и никој да не ги разбере, а напротив, мислам дека тука функцијата веќе е утната на некој начин. Како и да е, драго ми е што денеска имам супер доктор, специјалист офталмолог од специјална точна болница Деница, да не го сгрешам презимето, Сашо Ѓоргиовски денеска ми е прв гостин, повелете во студио, добро ми дојдовте. И докторите веќе научија да се поздравуваат нове, нов модерен начин, нели? Во трендска, да. Како сте? Добро, фала на прашање. Вие? Добро, еве. Си работиме. Ние завршивме за денес. Вие завршивте за денес. Како беше денес со пациенти? Добро, секогаш полно. Постојано има. Веројатно, кога немате проблем и не посетувате лекар, ви делува како нели никој да нема проблем, но постојано има луѓе кои што доаѓаат на... нели поради некој проблем. Точно, точно. Очите се нешто најсвето што постои на целиот свет. Виделината е исто така најсвето нешто што секој човек би можел да го поседува. Така да сите не го цениме тоа се додека не го изгубиме. Така да кога ќе почнеме веќе да го губиме, тогаш сфаќаме колку е тоа значено и драгоцено. И мислам дека генерално како и за многу други работи. Точно. Нели, кога викаат, кога ги имаме, не знаеме доволно да ги цениме. Дали денеска некако ќе разрешиме таа дилема, што на моменти сваќаме всушност дека не гледаме со очите, гледаме со мозокот? Точно, тоа ти е добра мисла и добра реченица, на место е, точно. Значи, ние не гледаме со очите, нашите очи не се само... еве едноставно кажано прости камери со кои што ние примаме сензацијата од надворешниот свет, меѓутоа мозокот е тој процесор да кажеме што ги процесира тие две слики, ги слева во една слика и ние можеме да гледаме тродимензионално и да ја почувствуваме околината околу нас. Ова значи дека ако сме заморени, ако сме под притисок и едноставно не ни е денот, може малку поинаку да гледаме затоа што имаме дополнителни психолошки причини предходно? Точно. Да? Да. Меѓутоа тоа не е поради замора да кажеме од очите, тоа е повеќе од циркулаторна природа заради тоа што кога сме изморени, кога сме нервозни, кога не ни е денот, имаме други варијации во крвотокот, односно имаме стеснување на крвните садови поради притисок, поради покачување на крвен притисок, намалување на шеќер, варијации кои што сите тие се случуваат во организмот, ние не чувствуваме, меѓутоа тоа е една фабрика која што внатре работи, доколку нешто ни каска, тогаш доаѓа до намалување на таа циркулација, намалување на циркулацијата во очите и на нас едноставно ние за темнето ни се појавуваат светки, ни се појавуваат темнење пред очите. Така да тоа, да, држи таа констатација дека ако не ни е денот, точно, не гледаме како што треба. Добро, не сум бил толку лајк. Да. До сега ги погодив сите. Да. Не е мит, него е вистина. Да, не е мит, тука е баш вистина. Дали е точно дека зголемениот крвен притисок и тоа како има врска со очниот притисок? Точно, дека да. Тие две работи одат едно со друго. Точно, да. Народот знае дека солта, всушност, го оштетува видот. Не е солта таа која што директно влијае на видот, него солта е таа која што директно влијае на крвниот притисок, па поради крвниот притисок ние имаме проблеми со очите. Така да, да, точно, крвниот притисок може да влијае и така како на видот и на состојбата на очите, поготово на задниот дел на окото. Постои такво едно заболување кое се вика хипертензивна ретинопатија, која што во крајните стадиуми може да доведе дури до слепило.
доколку не е регулирана тензија. Кои се првичните тензија? Симптоми за тоа? Како може да се почувствува? Првичните симптоми, значи, се навраќаме на на почетокот, што го кажавме, доколку нешто не боли, ние не одиме на лекар, така да и ова, доколку крвниот притисок не е константно на едно ниво, тогаш ние не чувствуваме. Нашите крвни садови се прилагодуваат на тој крвен притисок и ние немаме генерално проблеми со организмот, немаме генерално проблеми со видот. Меѓутоа, при нагли некои скокови може да ни се јават одредени симптоми на крвниот притисок. Збориме крварање, односно прскање на тие капилари кои што не можат да ја издржат таа пресија од нагол дотур на крв во тие крвни садови. Прскање на капилари може да доведе потоа. Темнење пред очите може да доведе, светки пред очите, поготоа не на едно око, него на обете очи, кое што ни алармира да се јавиме на очен лекар и понатаму веќе констатираме што е проблемот. Так, предпоставам дека беше предизвик да се изучува овој дел од медицината. Зошто вие се одлучивте баш окото да биде овој орган на кој што ќе се посветите во кариерата? Од секогаш ме интересирала таа микрохирургија, да кажеме, односно работа на мало поле, кое што се работи со микроскоп, така да тоа ми беше некако предизвик за да се одлучам за офталмологијата. Тоа е едно поле кое што е од 24 милиметри, кое што многу влијае на самиот организам, на самиот човек. Од друга страна, видот е нешто, како што кажавме, доста свето, кое што го имаме ние, како луѓе. И тоа ми беше едноставно предизвик за да се одредам на офталмологијата. Так, може ли да направиме мала интеракција, да објасниме на секој, кажам, на која фотографија, анатомијата на окото, не на следната фотографија, режија. Нека продолжи слайдот. Не било следната, значи има уште една после неа. Многу фотографии е ова. Да. Може ли да објасниме што како е тука со окото? Може и да станеме ако не ви е проблем. Може. Поблиску до екранот, мислам дека ќе биде прилично интересно. Еве јас да не пречам. Сега како на симпозиум сме. Да. Пред аудиториум. Ова е пресек на окото, и тоа да кажеме Напречен пресек на окото. Ова ни е предниот дел на окото, ова ни е задниот дел на окото. Ова ни се капаците овдека. Ова е делот со кој што фактички се гледа кај секој човек. Овој дел. Mm-hmm. Овој дел е внатре во орбитата и тој дел не ни се гледа на нас. Значи, на кога рековте задниот дел на окото, задниот дел, тоа е тој дел на окото. Ние тоа што го гледаме е ова. Светлосните зраци влегуваат од тука. Има неколку сегменти кои што влијаат во видот, тоа се овој дел, тоа е корнеата или роговицата. Овдека е исполнето со очна водичка, ова ни е пресек на шареницата, односно на ирисот, ова ни е леќата. Сите зраци кои што доаѓаат од надворешната средина се прекршуваат на две места, тоа е на корнеата, каде што се фокусираат до леќата, од леќата дополнително се прекршуваат и се упатуваат на ретината. Овој дел овдека ни е ретината со која што ние гледаме. Тоа е, стручно кажано, истурен дел од мозочното ткиво. Значи, овој дел овде, тој дел. Овој дел, тоа е многу тенок дел, како многу потенок и од листа од хартија. И тоа ни е нервно ткиво и кое што ни игра улога во гледањето. Не целата, меѓутоа, оваа тука точка, која што ни се вика жолта точка, тоа не е тука убаво нацртено. Малку сгрешите дизајнерите. Да, тука ни се навија таа жолта точка, каде што зраците од тука ни се фокусираат директно во жолтата точка и тука ни се ствара сликата. Значи, во превод ние гледаме ние таму гледаме од тука. Точно така. Од тука, значи од оваа точка, светлосните зраци, тука ни се проектира сликата обратно свртена, значи наопаку. Од тука, преку аксоните, односно нервни влакна, се фокусираат, односно се носат во очниот нерв. Очниот нерв, значи, ги собира сите нервни влакна од целата ретина и ни се формира како еден кабел. Значи, очниот нерв ни е, просто кажано, еден кабел од 1.200.000 до 1.500.000 нервни влакна. Машала. Кои што сите сензации од овој дел ги носи до мозокот. И таму се создава таму, од едното око и од другото око,
ни се поврзуваат во центарот за вид во мозокот, тоа ни е во тој задниот дел од мозокот, оксипитален дел на мозокот, и тука ни се ствара сликата на нас. Всушност, тродимензионално. Ако гледаме со едно око, ние не гледаме тродимензионално, заради тоа што ја немаме таа длабинска, длабината, всушност, така да гледаме само моно, не гледаме стерео, што се вика. Тоа никој не може да го осети, може да го осети човек кој што гледал со двете очи и одеднаш имаме некој проблем каде што едното око е афицирано, односно имаме слепило и тогаш всушност човекот гледа како всушност се гледа моно, односно со едно око. Многу е тешко да се навикне човек кој што гледал со две очи да гледа со едно око, меѓутоа постепено мозокот си ја прифаќа таа слика и си и ја прифаќа како таква и човекот едноставно се навикнува на таа слика. Интересно, колку би било убаво вака да ни објаснуваа професорите на школа. Нели? Да не збориме тоа друга тема вечерас. Тоа е друга тема, еве јас ќе си го кажам само моето мислење. Многу теоретски поголеми дел они пристапувале, мислам дека тоа е па не знам како е денес во образованието, но е веројатно проблем затоа што нели кога си дете, ама и кога си возрасен, треба тоа убаво пластично да ти се објасни за сликата која што ќе ти се создаде, едноставно да се памети. Да. Како и да е, тоа е друга тема и ќе го направиме како тема некој друг ден. Не знам како било на факултет. Како објаснуваа професорите за овие работи? Добро, јас сум, значи, ја фатив таа, ајде да кажеме, барем добра школа. Генерација, последна некоја си генерација, каде што професорите некако доаѓа, има контакт со нас. После тоа некако образованието се смени, дојде сосема нов начин на учење, сосема другачи пристап, повеќе се пристапуваше преку тестови, преку интернет некои предавања, каде што према мене, ја, например, не би можел да се уклопам во тој систем. Е, сега не можам да осудувам, не знам како е, меѓутоа во моје време беше навистина поинако и мислам дека професорите се трудеа да ни го предадат тоа. Не знам како е сега да не осудувам повторно. Така, може ова да го стопираме, нека ни стои за позадина. Не, ова другото. Многу ме буни. Цело време да гледам во вас, ама гледам и таму цело време нешто и се движи вака е тамански. Што значи зголемен очен притисок и какви последици може да има, колку треба да се реагира и еве доколку немаме знаци, ова некако ми сугерира дека реално од време на време треба да се правиме еден контролен тест без разлика дали имаме или немаме симптоми. Точно да. Зголемен очен притисок, секое око си има собствен притисок. Притисокот, односно, го дава таа очна водичка која што се создава во, да кажеме, средниот дел на окото, тоа би можеле и на слика да го покажеме, од таму доаѓа во предниот дел на окото, си циркулира тука во предниот дел на окото и потоа си се дренира во посебни каналчиња, односно во тој така наречен иридокорнеален агол. Доколку дојде до одредени пореметувања или во создавањето, или во дренажата на таа очна водичка, доаѓа до покачување на очниот притисок. Нормални вредности на тој очен притисок ни се од 9-10 мм живин столб до 21 мм живин столб. Доколку ни се движи во тие рамки очниот притисок, тогаш сме во некоја си така наречена сигурна зона, иако постојат една состојба која што се вика глаукома, односно заболување кое што имаме нормален очен притисок, меѓутоа имаме промени во видот, тоа е така наречен нормотензивен глауком. Доколку 4 различни видови на глауком или на очен притисок. Глаукомот како глауком не е едно заболување, тоа е мултифакторијално, да кажеме, повеќе причини кои што доведува до зголемен очен притисок. Зголемениот очен притисок не е глауком, него зголемениот очен притисок е еден од симптомите на глаукомот. Глаукомот е една состојба која што се карактеризира едно со зголемен очен притисок, второ со промени на очниот нерв и трето со промени во видното поле.
Така да, доколку ги имаме сите тие три состојби, тогаш може да збориме за глаукоми. Инаку имаме повеќе типови на глауком, може да се поделат, ја никош не сум ги сакал тие поделби, нити би замарал гледачите со поделби. Обично е вроден и стекнат глауком. Вродениот ни е од самото раѓање, кај децата, а додека стекнатиот ни се стекнува во текот на животот. Е сега тој стекнат глауком, па понатаму се дели на примарен, на секундарен, примарниот се дели со отворен, со затворен, значи не би замарал со тие поделби. Меѓутоа, генерално се тие три симптоми кои што, односно тие три состојби кои што го карактеризираат глаукома. Така. Добро, дали возрастната граница има врска со тоа кога и како може да се појави или веќе работите и времето толку се промени што нема никакво правило? Не важи тоа дека по возрастните се обично поизложени на вакви работи? Да, исклучувајќи го овој вродениот глауком, кој што ни се јавува кај веднаш после раѓањето или после до третата година или од третата до шестата година, значи тој да кога ставиме на страна, во главном е заболување кое што се јавува кај повозрастните, да кажеме повозрастните од 40 година па натаму, иако немаме граници, поретко се јавува под 40 година, иако го има, меѓутоа поретко е, најчесто е над 40 година. Тоа што треба да се напомене е дека не дава никакви симптоми. Тоа е и заради тоа го крстија како тивок убиец на видот, заради тоа што доколку се јават симптомите во смисла на намалување на видот, веќе тогаш сме во она фаза каде што поодмината фаза каде што може да се зачува само тоа што останало. Сосема случајно го откриваме при рутински прегледи. За жал имаме секоја година рутински мерење на очниот притисок на плоштад на денот на глаукомот или одредени систематски прегледи кои што се од фирми кај што се прави скрининг каков таков со мерење на очен притисок и на тој начин сосема случајно ги откриваме пациентите. Инаку колку што порано откриен и колку што порано е третиран, толку е подобро за видот. А како се третира тоа нешто што ќе треба доживотно да се следи? За жал, или... да. За жал да, тоа е хронично заболување кое што има хронична терапија. Терапијата се состои во ставање на капки. Иако луѓето мислат дека капките се нешто што се туку така, меѓутоа капките се лек кој што се исто пандан на таблетките кои што се за крвен притисок. Значи исто како што пиеме терапија за крвен притисок, така и оваа терапија е хронична, односно доживотна. Треба постојано следење, дали на 6 месеци, дали на една година, во зависност од состојбата на очниот нерв, од состојбата на видното поле, значи редовна контрола. И доколку ни се истроши, да кажеме, оној дел кај што може да го третираме со капки, односно доколку почнуваме со еден тип, со друг тип на лекови, со трет тип на лекови, каде што не ни реагира, се оди на ласерски третман, кој што би сакал да напоменам дека не е доживотен тој третман, него може само моментално, да кажеме, 6 месеци или година дена или 2 години да не го регулира очниот притисок. Доколку и тоа не ни помага, тогаш, а гледаме дека ни пропаѓа видот, одиме на оперативна процедура. Таа оперативна процедура може да биде или создавање на шантови, односно фистулизирачки перничиња, или со создавање на вештачки валволи кои што ни го дренираат тој таа очна водичка. А мене ме интересира дали помладава генерација сериозно ги сваќа овие работи или ќе помине. Ќе помине. Тоа е тоа. така го сваќа, да. Да. За жал. За жал, да. И на почетокот кажав, ако не боли, не одиме на лекар, не го сваќаме сериозно. Кога ќе се јави болката, тогаш веќе сваќаме нешто дека е сериозно. Кај очите, односно поготово кај глаукомот, каде што немаме болка и каде што полека ни пропаѓа видот, треба доколку се открие сериозно да се свати ситуацијата, заради тоа што доколку ни се почне да ни се оштетува очниот нерв, тоа не е иреверзибилно, односно нема враќање назад. Така, и докторе, некаде при крај, како да си ги заштитиме очите? Сватив дека треба помалку сол. Дали докторите јадат помалку сол е прашањето? Се трудиме, колку се трудим. Барем ја. Колку може да биде окей јадењето без сол, нели? Па, све, навик. Да. Навик. Да. Да. А друго вака, генерално ни секој невието начин на функционирање,
да ги одмараме, има некои одредени суплементи кои што се добре дојдени? Па, вака се, реално кажано, очите се направени за гледање. Значи, нема што да се штеди тука, меѓутоа, народски што би се кажало, со усу. Да. Тука спајат електронските направи, како што се компјутерите, таблетите, телефоните, значи збориме со усул, одмор почесто, постои еден мит кој што е зелената боја ги одмара очите, не е зелената боја толку колку што ги одмара очите, него тоа е останато од природата. Да, ама тоа е пандан на гледање надалеку. Така да најдобар одмор е гледањето надалеку и сонот, нормално, односно так. Одмарање на сите мускули внатре што ги имаме во очите, за да ни бидат одморни. Доколку не можеме да се, кажеме, ратисаме од електронските направи, да се користат одредени заштити, како што се очила со заштитни филтри, вештачки солзи, од УВ зрачењето, носење на сончеви научари, исто со заштитни УВ филтри, така да и редовни контроли. Тоа е најважно. Нема што. После 40-та година, буквално, ако треба секоја година или над секој две години, еден редовен преглед да се направи. Значи, заодно си земавме ние зелена софа. Не е било тоа за одмор на очи. Ви благодарам многу, поздрав до сите колеги од Деница. И да се гледаме за убави работи, убаво е кога на ваков начин ги објаснуваме работите. Морам да признам дека пријатно сум изненаден тоа како ги доловивме овие медицински поими и сигурно ќе имаме уште многу прилики за дружба. Ви благодарам на поканата и во секое време. Ви благодарам и вас уште еднаш. Одиме со реклами, да не забораваме. Маркетинг е неизоставен дел на телевизијата како медиум, но и на сите останати се разбира. И ќе најавиме еден многу фраерски настан. Мислам дека треба да останете со нас, ама за некоја минутка.